После 5 години реализација на стартап програми со нови иновативни бизниси кои имаат потенцијал за раст, Преда Плус како фондација за одржлив економски развој за прв пат прави една програма која е во делот на иновации во земјоделство и туризам во Преспа и во Ресен. Значи, навистина беше еден голем предизвик да се направи ова. Овој пат останавме сконцентрирани на едни традиционални сектори и на еден регион кој има потенцијал за раст, меѓутоа му требаше поддршка. Така да во изминатиот период 10 стартапи поминаа низ нашата програма, извонредни идеи кои имаат многу голем потенцијал да растат од типот на брашно од јаболка, ракија од јаболка, еко кафулиња и сето друго. Преда Плус е спремна досега да вложи знаење, мрежа на ментори и од својата мрежа на инвеститори, стартапите да ги донесе до ниво каде што ќе бидат инвестабилни, односно ќе може да се инвестира, ќе го развијат својот бизнис модел и ќе имаат можност понатаму да растат забрзано.